Трујење или задкулисни игри со бизнисот со храна за младите таленти на Фудбалската федерација на Македонија. ФФМ тврди дека резултатите од неуромедика покажала дека имало трујење со храна на 11 деца и еден физиотерапевт, кои во четвртокот се пожалиле на стомачни тегоби откако консумирале храна од Гала Кујна во Ново Лисиче. Собственикот пак на Гала Кујна демантира. Резултатите од испитувањето на храната која јаделе децата се негативни. Истиот ден се однесени сите мостри од јаденијата кои децата ги конзумираа во Центар за јавно здравје. Сите резултати, сите до еден, се негативни, кај што не постои никакво трујење на децата со храна. Доколку имаше било какво трујење на тие деца, ќе беше многу поразлично, ќе имаше хоспитализација, и многу несакани последици, и таму немаше да застане, него ќе имаш уште безброј наши клиенти кои секојдневно конзумираат храната од Гала Кујна. Симптоматично според Рајковски е и тоа што децата се пожалиле во четвртокот, а дури по 6 дена е испратено известувањето од неуромедика до Агенцијата за храна и Центарот за јавно здравје. Од ФФМ пак се категорични дека имало трујење со храна. Испитувањата лабораториски потврдија дека има трујење со храна. Раскинат е договорот со доставувачот на храна во Фудбалската академија, тоа е Гала Кујна. Агенцијата за храна и Државниот здравствен и санитарен инспекторат се уште ги чекаат резултатите од земените мостри. Велат ки има санкција за неуромедика, зашто не алармирала во законскиот рок од 24 часа, туку многу подоцна. Во наодите пак на неуромедика кои ги добивме од ФФМ, стои дека децата имале стомачни болки, пошто им била препишана терапија и се пуштени дома. Гала Кујна и ФФМ соработуваат повеќе од 6 години. Трајковски тврди дека досега немало никакви проблеми, ги поминал сите ригорозни контроли на Агенцијата за храна УЕФА, а тие го правеле и кетерингот на Суперкупот кој се одржа во Скопје, на кој присуствувале повеќе од 500 гости. Иако се уште се чекат резултатите од институциите, дали имало трујење со храна или не, ФФМ веќе го раскина договорот со Гала Кујна. Со оглед на тоа што се работи за бизнис тежок стотици илјади евра, во јавноста се погласно се поставува прашањето дали мотивите се кријат во фаворизирање на нова компанија која треба да ја преземе набавката на храна за младите фудбалери.